Освен виницкото кале и уникатните теракотни икони, Виница планира проширување на туристичката понуда. Главен адут на општината во моментов е Лисец на планината Плачковица, кој има прекрасна местоположба со богата недопрена природа. За да ова навистина прерасне во туристичка понуда, општината ќе започне со урбанизација на просторот. Првично ќе се урбанизираат околу 10 хектари, простор наменет за изградба на викенд куќи, ресторани и хотели. Ние како локална власт планираме во наредната година до врвот Лисец или поточно до местото викано Маринково, да урбанизираме еден дел, со тоа што доколку го урбанизираме ќе имаме посериозни шанси од страна на фондовите кои што ни се нудат од државата, од европските фондови, да аплицираме и да добиеме некои средства, се со цел за да го асфалтираме овој патен правец. Се работи за патниот правец од село Градец до Лисец, во должина од 20 километри. Но без помош, општината нема можност сама истиот да го асфалтира. Во меѓувреме се прават планови за останати инвестиции во овој дел. Приспособување, доведување до вода за пиење, канализација и потоа е третата фаза, а тоа е асфалтирање до ова место или доколку можеме до планината Плачковица, поточно до врвот Лисец. Изминативе дваесетина години Лисец наоѓаше место во многу политички кампањи, но за жал реализацијата одела многу тешко. Наскоро, потенцијалот на овој дел од Плачковица ќе биде искористен и ќе носи и финансиски бенефит за сите.